Камионите кои превезуваат нафта од Грција во Македонија се блокирани на царинскиот пункт во Евзони. По алармот на Сдруженијето на превозници Макам Транс, денеска државата ќе остане без нафта, доколку блокадата на грчките земјоделци потрае. Од Дирекцијата за нафтени резерви вела дека нема место за паника. Ако дојде до криза и престане снабдувањето од сите страни, тогаш со одлука на владата, ние ги пуштаме во употреба нафтените резерви. Верувам дека имаме доволно за сите потреби на државата и граѓаните. Во моментов имаме резерви за 70 дена. Според документот на Дирекцијата, во случај на евентуална криза за 70 дена, на располагање има 27 милиони литри бензин, над 134 милиони литри нафта, околу 11 милиони екстра лесно масло за домакинство, како и над 16 милиони килограми мазут. Според министерот за економија Дритон Кучи, ситуацијата нема да дојде до таа мера да мора да се користат државните резерви. Не постојат интенции за алармантната ситуација, бидејќи имаме граничен премин со Бугарија, од каде што може да дојдат. Но ние не сакаме компаниите да имаат дополнителни трошоци и да губат време. Се надеваме дека во наредните денови може да најдеме решение кое ќе биде во корист на сите граѓани, бидејќи освен нафтата има и многу други производи кои се блокираат и ова влијае врз нашата економија. Грчката компанија Хеленик Петролеум, како главен увозник на нафта од Грција преку компанијата Окта во Македонија, вели дека блокадата на Евзони влијаела на увозот. Ги информираме нашите потрошувачи дека и покрај зголемените трошоци ќе продолжиме да го снабдуваме пазарот на гориво, користејќи ги сите можни алтернативни начини. Исто така, веднаш штом добиеме дозвола, подготвени сме да продолжиме да увезуваме гориво преку нафтоводот кој ги поврзува капацитетите во Скопје со рафинеријата во Солун. Проект кој дава дефинитивно решение за напречено снабдување на земјата со течни горива. Инаку годишните трошоци за 2016 година на нафтените деривати според енергетскиот биланс изнесуваат стотици милиони литри нафтени деривати. Од Дирекцијата за нафтени деривати велат дека за 2017 година е планирано да бидат набавени 20 милиони литри нафтени деривати.